И веќе ви најавив дека имаме денеска гости со кои што ќе продолжиме на темата коронавирус, за ова вирусно заболување кое што ги напаѓа белите дробови. Ќе добиеме одговор на повеќе прашања од пулмолог Оливер Јовковски од клиничка болница Аџибадем Систина. Добро утро, докторе. Добро утро. Ви благодарам што се согласивте, иако сте во самоизолација, се согласивте да бидете мојот гостин денеска. Тоа е начинот, мора да ги почитуваме препораките, ова е начинот на кој што можеме да комуницираме. Кажавме дека ова вирусно заболување буквално ги напаѓа белите дробови. Што е тоа што се случува, што коронавирусот го прави на белите дробови? Како што знаеме од претходно, голем број од вирусни инфекции ги напаѓаат горните и долните респираторни патишта. Всушност тоа е главниот влез за сите овие вирусни инфекции. Зависи само се разликуваат по својата предиспозиција, својата афинитет за одредени органи. И јас би спомнал дека и најобичната настинка започнува сосема исто, дали навлегува преку носот, па се манифестира со еден вид на кивавица, и предизвикува кивање, потоа кашлање, болки во грлото, температура, треска. Проблемот со овој вирус, кој што морам да споменам дека не е доволно проучен и се уште сите негови ефекти не ги знаеме, бидејќи самото заболување е старо околу 4 месеци, и дека има особен афинитет кон белите дробови и кога ќе влезе во белите дробови, доведува во некои ситуации во голем број од пациентите доведува до еден вид на воспаление на белите дробови, вирусно воспаление на белите дробови, кое што ја нарушува работата на белите дробови и тоа е основниот проблем кој што се среќаваме во неговото лекување. Како што знаеме, поштувањето на белите дробови секогаш дали бактериски или вирусно доведува до одреден степен на нарушена функција на белите дробови, односно послабо се разменува кислород и јаглерод диоксид. Меѓутоа, особен карактеристика што е на овој вирус дека делува особено тешко на размената на гасови и заради тоа голем дел од пациентите имаат потешкоти со дишење. Добро, во овој период ги напоменавте вие дел од симптомите, нели, кои што ги има коронавирусот. Во овој период граѓаните навистина се доведени во една мала недоумица, заблуда, што е настинка, што е грип, што е коронавирус, доколку имаат интензивно кивање секрет од носот и веднаш потоа и покачана температура, па при тоа ве прашувам кој е начинот на детектирање, но и соодветен третман за коронавирус? Во оваа ситуација, во овој момент на една пандемија, многу е тешко да се разграничи кој има обична горно-респираторна инфекција, кој има почетни симптоми на заболување со COVID-19. Така да секој пациент со било каква респираторна потешкотија, меѓутоа тука морам да напоменам дека не смееме да ги исклучиме и останатите пациенти. Тоа особено се однесува оваа напомена на медицинскиот персонал. Во овој момент, било кој пациент што влегува, треба да го третираме како да потенцијално е пациент заболен или кој пренесува коронавирус. Да, па имавме и ситуација во која што ете еден заболен кој што се лечел од сосема други симптоми, некое друго заболување, па на крајот излезе дека е коронавирус и при тоа загрозил медицински персонал. Но добро, станува збор за едно заболување кое што навистина и медицинскиот персонал го збунува затоа што може и да појави симптоми, а може и да не појави симптоми, а сепак дел и да го прележат и да не знаат дека го прележале. Кај нас најмладиот пациент има 2 години, а највозрастниот има 91 година. И тоа значи дека апсолутно нема правила кога е возраста во прашање, но која е најзагрозената категорија? Секако од сегашните сознанија, постарите пациенти, повозрастните, преку 60-65 години, особено оние кои што постојат придружни коморбидитети, значи други заболувања кои што претходно ги доведуваат во одреден ризик, се особено ризични за да добијат потешка форма на COVID, односно едноставно
овие луѓе немаат доволно сила да се изборат со оваа силна инфекција. А што е со младата популација? Младата популација, како што знаеме, во голем дел од случаи и кога ќе биде заразена со овој вирус, пројавува минимални симптоми, најчесто минимални, иако се опишани случаи каде што и доста млади пациенти, па и деца, па и некои помлади во да кажеме во пубертет и во адолесценција се јавуваат со тешка клиничка слика. Сега секогаш постојат пациенти кои што не можеме точно да објасниме зашто е толку тешка оваа клиничка слика, зашто е еден голем дел. Меѓутоа познато е дека 80% од луѓето можат да се изборат со овој вирус, на овој или на оној начин малку потешко, со малку повеќе кашлање, малку повеќе лежење, со една реконвалесценција која што и месец и два може да се движи, меѓутоа се изборуваат. Меѓутоа старите и особено болните луѓе со претходни заболувања се особено подложни на тешки облици и евентуално се потенцијални кандидати за најлош исход. Добро, со оглед на тоа што ова е едно вирусно заболување кое што тек сега во наредниот период, како што кажавте вие, рано е 4 месеци, некои заклучоци подетални да се изнесуваат, но тек сега ќе се испитува, особено здравствените работници и вие како пулмолог. Може ли да направите една груба проценка, да речеме, еве така да ја наречеме, кои се тие оштетувања што може да настанат на белите дробови и кај оние кај појмладата и кај повозрасната категорија на граѓани кои што ќе го прележат? Да речеме за 5-10 години, доколку се направи една рентген снимка, што е тоа што ќе се види на белите дробови? Јас да ви кажам, моето искуство би можел да кажам дека овие проценки се многу неблагодарни. Апсолутно, белите дробови се орган кој што се многу нежен, сунгерест по својата структура, меѓутоа имат и добар капацитет за репарација, за здравување. Проценката какви ќе бидат долгорочните, понатамошните оштетувања е многу тешко. Јас можам да кажам дека тоа сигурно зависи од тежината на случајот, бидејќи случаите кои што се регистрирани до сега во еден голем дел се манифестираат со еден вид на интерстицијална пневмонија, значи облачесто, нежно задебелување на алвеолите, кое што со дискретна исполнетост на алвеолите со воспалителна течност. Значи, тоа е еден, да кажеме, поволен изглед. Меѓутоа, кај некој еден голем дел од луѓето настанува поизразено воспаление, кое што доведува до поголема исполнетост на алвеолите со оваа воспалителна течност, што понатаму доведува до создавање на задебелување на самите алвеоли и интералвеоларните простори, а со тоа и до нарушување на архитектурата на самите алвеоли и со тоа и на белите дробови. Овој вид на исход е неповолен самиот по себе, бидејќи овој тип на пациенти тешко се изборуваат. Значи, овие се оние пациенти кои што се критично болни. Еден дел од нив ќе се излечат од ова, меѓутоа кај некој од нив сигурно ќе останат и одреден степен на трајни оштетувања. Проблемот е дека сите трајни оштетувања во белите дробови, каква и да е природата, тие се прогресивни. Ги знаеме лекциите од туберкулоза, знаете, кај млад човек кој што ќе добие туберкулоза, подоцна во некоја напредната возраст се очекува развој на одреден степен на респираторна слабост, значи она хронична респираторна слабост, која што понатаму се третира, меѓутоа станува еден мал степен на инвалидитет. Тоа е секако најдобро да се трудиме да не заболиме од ова заболување. Да, со тоа и сакате да кажете дека и подложност на чести заболувања пак е помладите. За подоцна. Да речем. Не. Ова е вирусна инфекција, под други инфекции. Проблемот е дека често пати оштетувањата на белите дробови, кои што се јавуваат, да ги споменеме туберкулоза, пневмонија, може да дадат нарушување на архитектониката на белите дробови, кое што
понатаму создава еден степен на респираторна инсуфициенција и тоа тие луѓе постојано имаат некои респираторни потешкоти, не дека почесто заболуваат, едноставно повремено имаат потешкоти со дишење, почести инфекции заради оштетувањето претходно на белите дробови. Добро, докторе, што препорачувате? Која е најдобрата превенција? Што вие советувате? Останете дома. Тоа е секако е на широко познато. Дистанцирањето, значи сите можни контакти со луѓе, значи вирусот како вирус нема потенцијал самостојно да живее, он може да живее само во клетка. Клетките може да дојдат од искашлокот, во нив има понекогаш епителни клетки кои што во нив вирусот може едно време да се одржи во живот, меѓутоа самиот вирус нема капацитет да скокне, да рипне, да се прекачи на друг пациент. Меѓутоа тоа мора да држиме еден вид на дистанца од сите контакти и да користиме заштитни мерки. Користење маски, ракавици, често миење на раце, тоа е многу важно, бидејќи едноставно ние сигурно ќе бидеме во контакт со вирусот на некој начин, дали преку набавки, дали преку контакт во околината каде што живееме, дали при кога се движиме на некое место. Меѓутоа, ние може да го внесеме на контактен начин само преку рацете. Ако рацете ги донесеме до устата, носот, тогаш ќе навлезе вирусот во својата природна животна средина и ќе се размножува и ќе предизвика заболување. Затоа честото миење раце, правилното миење раце и користењето на сапун или антисептични средства на база на алкохол. Да, би сакала само уште едно прашање да ви искористам. Некако има недумица кај граѓаните во поглед на заштитната опрема. Ајде, за ракавиците нема да зборуваме, туку повеќе за маските би сакала да зборуваме. Од дефицит на медицински маски, граѓаните мораат да направат и платнени, да се снајдат дома со што можат, како можат. Имаше многу туторијали на социјалните медиуми, па и ние како медиуми пренесувавме начини како може да си направите маска. Дел велат ќе користам од тие студено, па ќе користам шал. Што заштитува? Што заштитува во ситуацијава? Да. Користењето на шалови беше споменато овие денови, меѓутоа предизвика навистина големи реакции на социјалните мрежи, бидејќи тоа ни се сега единствен начин на комуникација. Меѓутоа, морам да кажам една работа. Значи, кога обичен човек се движи по улица, ризикот и држи дистанца од група луѓе, не се вози со автобус, тоа е ситуација од која што јас се ежаме кога ќе видам полн автобус луѓе, сите носат маски, меѓутоа на таква дистанца, верувајте, ниедна маска не заштитува. Само оние професионални одела. Тоа е навистина премногу да се очекува секој да може да набави. Проблем е не смее човек да биде групиран, дали во автобус, дали пред банка, дали во самопослуга. Тоа се ситуации кои што се високо ризични за контакт со некој заболен или не заболен поопасно, кој што ги нема симптомите, меѓутоа шири заразата. И уште една работа, професионалните N95 маски треба да им бидат достапни на медицинските работници. Тие се изложени на можноста за пренесување, за добивање на оваа зараза, а кога ќе останеме без здравствени работници, тогаш немаме кој да се бори, едноставно остануваме без војска. Да. Тоа во ваква епидемија е ужасно. Затоа N95 маски, респиратори треба да бидат сочувани, штедени. Не општа популација да оди на пазар со N95 маска. Тоа е навистина трошење, непотребно трошење на ресурси. Ви благодарам многу. Обичните маски, нивната заштита на ниска, на блиска дистанца од некој кој што е заболен, кој што може да добиете е скоро непостоечка. Платнени маски, хируршки маски, обични, тие скоро и да не заштитуваат кога некој. Идејата е да биде заштитен тој што е заболен или тој што се смета дека е заболен. Да. Заразата во моментот ја
шират луѓето кои што не знаат дека се заболени, а шетаат во помеѓу народот. Тие се вистинската опасност. Не се затоа мерките за широко тестирање се многу важни за да се откријат овие луѓе кои што ја шират заразата. Оние кои што веќе пројавуваат симптоми вообичаено се или изолирани, самоизолирани или веќе хоспитализирани. Тие представуваат помала опасност за јавното здравје. Луѓето кои што не знаат дека се заболени, тие се многу посериозни како опасност за ширење на ова заболување. Докторе, ви благодарам на издвоеното време, ви благодарам што споделивте со нас и совети, но и детално ни објаснивте што всушност се случува и колку е опасен коронавирусот за белите дробови. Драги мои, тоа беше доктор пулмолог Оливер Јовковски од клиничка болница Аџи Бадем Систина.